сте покровител на еден интернационален турнир во спортска ориентација кој што е увертира на она што ќе се случува до година, тоа е Европскиот шампионат во спортска ориентација. Што очекува Струмица од сето ова што се случува овие три дена? Е, вака, ова е не секојдневен настан, заради тоа што се работи за навистина посебен спорт, а меѓу другото ја прави и Струмица препознатлива. Навистина сме први во Република Македонија по спортското ориентирање, така да оваа година ја добивме честа на подготвителна година за Европски шампионат, кој што до година треба да се одржи овде. Но самите турнири како подготвителна година, го гледате во својот обем што значат, присутни се овде 13 земји со преку 500 претставници, кои што навистина овие неколку дена буквално на шампионат имаат свои натпревари. Струмица е домакин и покровител на настанот. Советот на општина Струмица определи 600.000 денари за овој европски турнир, така да неколку дена ќе доживееме наша афирмација во кругот на приврзаниците или оние кои што го сакаат овој спортска ориентација како спорт и се надеваме дека ќе предизвикаме многу повеќе внимание за учество на младите луѓе, заради тоа што спортот нема лимити. Буквално од најмалите деца до највозрасните граѓани и се надевам преку тоа дека ќе допринесеме во здравиот живот на сите граѓани. Ова за нас претставува силно афирмирање пред целата европска јавност и ако се покажеме оваа година, идната година очекуваме преку 20 репрезентации овде да бидат присутни со преку 1000 натпреварувачи, кое што секако само по себе како настан многу значи.